Со здравје да ми одиш и најважно, здрав и жив да ми се врати. Цане? Се плашам, Цане, се плашам. Се си мислам дека ова ни е последна средба. Грудка во градиве имам. Ајде, да. Зарно за ова. Свети ми дека ќе се вратиш брзо. Ти ветувам. Се вратам додека не трепнеш. Цане, пришел ли? Тоа ако татко сака да ме омажи порано. Што бе, Бошко, заборај да ги нараниш петлине дома? Морам да одам, Меанче. Мама? Е, Бог да чува, се превардал светов напоку.